Два проекта ќе се реализираат во Богданци преку проектот за јакнување на општинските совети, што се спроведува преку форумите на заедниците со директно учество на граѓаните. Богданци е една од 24-те општини во која се реализираа форумските сесии. Уредување на сообраќајниот режим во градот, како изградба и опремување фитнес во центарот на Отворено се два значајни проекта за градот, за кои од вкупната вредност речиси 3 милиони денари се поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка. Исто така, општината обезбеди опрема за пренесување на седниците во живо, како начин за директно и автентично информирање на граѓаните за работата на членовите на Советот и за одлуките што се донесуваат, рече заменик министерот за локална самоуправа Зоран Димитровски. Кога граѓаните учествуваат во донесувањето одлуки, општинските совети подобро одговараат на потребите на заедниците. На овој начин граѓаните гледаат на локалниот развој како колективна одговорност. Имено тогаш се случува одржлив развој, настапува децентрализирано владеење и општинските совети успешно ја остваруваат нивната улога во мониторирањето, донесувањето одлуки и одговарањето на потребите на граѓаните, истакна амбасадорката на Швајцарија Сибил Зутер Тејада. Димитровски додаде дека владата работи на продолжување на процесот на децентрализација. Според него во фокусот се пренесувањето нови надлежности и доволно финансиски ресурси за спроведувањето на локалните политики. Третата најважна работа е обезбедување на услови за транспарентно и отчетно работење на локалните власти. Не може да се зборува за успешна децентрализација, за транспарентност и отчетност без директно учество на граѓаните во креирањето на локалните политики. Затоа оваа воспоставена пракса треба да обезбеди одржливост. Локалните власти и граѓаните се партнери во донесувањето одлуки. Одлуките донесени без учество на граѓаните можат да бидат легални, но без обезбеден легитимитет, потврден од граѓаните, се доведува во прашање взаемната доверба и нивно спроведување, рече Димитровски. Проектот за јакнување на општинските совети е финансиран од Швајцарската агенција за соработка и развој со имплементација од страна на UNDP. Со првата фаза опфатени се 24 општини. Во Богданци реализирани се проектите Безбеден граѓанин, Среќен граѓанин, во вредност од 2 милиони и 150 илјади денари, како и проектот Поврзување на младите преку спортски активности, изградба и опремување на фитнес центар на Отворено во вредност од 550 илјади денари и дополнителни милион и 600 илјади денари, обезбедени со кофинансирање на општината.